почнав со снимање. Јас почнав со снимање, тишина! Здраво, другари! Денеска сум тука со Марта. Ова ти е... Зашто мора стално да ги представувам луѓето по професија? Нешто НАСА, нешто модел, не знам што си уствари. Јас сум инженер по професија, а инаку модел у слободно време. Хоби ми е. Еве, само обратно да си направиш, ќе ти биде многу поуспешен живот. Ќе снимаме денеска Never Have I Ever. И сега, за да не ве малтретирам вас да ми пишувате челенџи, јас си најдов на интернет челенџи, што е многу попросто. И реков, најди и ти, и она ги најде истите. Challenge Soulmates. Ја направив две вакви, ова е затоа што ќе се збунам ако пишам сум и не сум, пошто нели тоа е Never Have I Ever, сите го објаснуваат дека е сум и не сум направил нешто во животот. И ова е да сум направил, ова е не сум направил, за тие што не разбираат македонски да разберат. Со знаци, принт. Чекај, многу сум спремна, се осеќам спремна. Веруем. Дали некогаш се имам самоповредено обидувајќи се да импресионирам, зашто го преведувам волку дебилно? Дали некогаш се имам повредено обидувајќи се да импресионирам некој што ми се свиѓа? Уште имам лузни. Што направи? Тука по цеваниците скокав, нешто паркур сакав и се утепав. Ти кога се повредена? Ја кога го запознав Стојан бев многу нервозна и малце се сопнав кога си идев. Никој не ми освен. Колку е добро да си баце. Право баце што одма. Имам јадено храна од канта за ѓубре. Океј, не од канта за ѓубре, ама имам јадено од овакво, најден чипс на земја, два пати и повеќе пати имам пиено сокови рандом што биле оставани покрај клупи. Дали е сейф да те допирам, мислам. Па завчера и признав на мама. Иу. Не ме допирај, не. Значи, тоа беше Ја не јам, инаку се гадам многу, еве од диван почнав сега. Океј. Нели се гадиш, води си? Ами не те допирам. Дали некогаш сте учествувале во талент шоу? Па не знам, Ајде, таленто наш македонски раперу. Како не, ова Јас сум поталентиран од сите талент шоуа, мислам дека не. Добро. Така не? Не. Ја настапував кога бев основно на тие приредбите. Ако тоа талент... Абе, тоа не е талент шоу, ја јам у забавиште уште настапував. И тоа е талент шоу, ти го гледа талентот твој. Не, тоа не. Не бе, X Factor. Какви X Factori, добро? Какво? Ај, бегај. Мис концепт. Значи, тоа е, дали некогаш си правела пари на улица, онакви што се тие стрит перформенс? Не знам како да ги преведам. Не. Не, ама Сака да прави. Не сакам да правам. Ајде прави. Не, имам нешто слично. Дали се рачуна тоа што еднаш влегов во Александар Македонски фонтанот да собирам парички? Да. Се рачуна. Да. Ја би го рачунала реално. Перформанс е, го гледаат луѓето, го гледаат луѓето и се чудат што прави перформанс. Не, ноќе беше, ноќе беше. Мислам дека треба у Свети Наум да идеш таму поише парички. Ја ќе ти фрлам, ти иди пливај по нив. Може. А можеш да ми ги фрлиш тука? Ма, де. Ама ше фрлаш парички. Ајде, ајде, дојде. Дали некогаш имам скршено нешто кај другар дома и никад не сум им кажал? Што се деси пред 20 минути? Треба да бидеш икс зашто ми кажа. Некако чудесно се деси да му го заебам светлото од ВЦ на Стојан. И не кажа. Требаше ја да го конфронтирам. Ама ја не ни знаев. Извини, Стојан. А иначе имам и порано учествувано у такви далавери. Да, Немам јас скршено, не сум бил багабонт никад, али имам крадено жетони, онакви Покемон тасо жетони од другарче дома, не знам дали се рачуна тоа. Сум разочарана од тебе, да. Значи кажавме она Silent. Silencio para siempre. Ти ме бараш, што сакаш да ти? Дали некогаш сте влегле и сте душкале во собата на другарката или другарот без тие да знаат? Не памтам, ама сигурно, пошто ко мал бев тежок клептоман. Не, не крадев, ама не, не крадев. Ја имам Само жетоните ше ги. Супер, да не се дружиме, подсети ме. Ја многу сакам да чистам и така, пошто сум гадлива особа, им влагам на луѓето у соба, на пример на мојата цимерка и чистам. Ако не исчисти за 20 минути, се напињам и чистам. Чисти, фала. Што? Дали некад си јавал животно? Си јавал животно? Не, не сум. Не си. Не, не сум. Дедо ми како мала имаше магаре и ме носеше на дрво, јас се качував на магарчето и бев волшебното самарче. Да, си криев ствари самарчето. Дали некогаш имаш паднато при кога си одела и си пишувала, си куцала на телефон? Да. Знам дека пишував некому нешто и се лупнав у бандера и многу ме болеше као тука. Многу беше. А, ти апла си се лупнала? Апла. Не, ја исто у бандера, ја немам. Ништо, него данк. Јас си имам онака сопнувано по тротоари, онака као одам, одам и не приметувам дека малце на косо сум закосил и на тротоарот, тука и нога сум свиткал. Не, не, јас стварно не видов ништо, беше многу темно и гледав во телефонот и бев blinded и пф. Дали некогаш си имаш отидено од кино зашо филмот бил ужас? Вака ќе кажам, не. Никад си немам отидено, пошто за шо и да платам, онака као да утнам сапун да купам наместо кашкавал, сапунот ќе го јадам, до толку сум. Ама? Ама? Ама имам многу пати заспивано на филм. Деле, ја мразам кога тоа го прават луѓе. Особено секогаш па, секогаш пат. Сега кога идам со некој, зашто идеш уморен на филм, што ти е? Не, колку и да сум одморен. Зашто го плаќаш филмот? Е, па затоа не идам више у кино. Fair enough. Не идам више у кино, секогаш заспивам у кино, џабе идам у кино. Ја не заспивам, идам само на филмови што ги сакам и ги гледам до крај, посветена сум. Сега идам само на цртани, на цртани не заспивам. Дали некогаш имаш скршено коска? Еј? Не, ја ни играчка немам скршено. Знаеш колку? Не, стварно. На барбиките не ми корнеше глава. Не, не, ја не си играв, не, ја не си играв со барбики, ги чував у регал, ден денес ги чувам, ќе ти пратам слика, запаковани се сите, јас играв со колички и се чувам, не знаеш колку ги чувам, така бе. Јас си играв со барбики. Ќе ти ги давам. Сакаш? Ја количките ќе ти ги давам, ја ти барбиките, може? Ако имаш Мустанг, многу ќе се радувам. Може. Фала. Немам, вајда, не знам. Ја имам. Ќе ти го давам. Не, ја имам скршена рака. Веќе сме кај кршењето. За играчки се само муабетивме, да, имам скршена рука. Е па, возев точак, ама не го возев мојот точак, го имав даено на братовчед ми да го вози, ја на сестра ми и поголем точак. И си возам таа у долница, една без раце по дефолт, и се плеснав во една другарка од основно. Онака као без раце, и онака си возам, си возам, залетам и се плеснав. Дали окей другарката или само ти си битен? Жива, здрава. Добро, тоа е битно. Она си стана, јас си скршив рука. Не, немам ништо скршено, сум спортувала многу и не знам како не. Валјда сум еластична. Пошто гимнастика. Значи, коските, знаеш како се тегнат, вака. Дали некогаш си ја имаш сечено својата коса? Да, многу пати. И вегите, и се. Да бе, ова вака треба како варошлија нешто. Ано, ано. Не бе. Да! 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 Ова е да! Секако можно. Само си имам фарбано, сечено коса, се имам. А, ти си сам свој фризер. Некад, да. Ја, на пример, вакви некои кои ќе ми штрчат и не можам да ги средам, тука обично вака вртлјавов ми се дешава и не можам некад да го средам, и зимам ножиците, го сечам, значи, проста работа. И го нема, не постои више рокчето. Дали некогаш при глумење или при снимање на YouTube видео си заборавил што треба да кажеш? Текстот си го заборавил? Да. Ја глумев Буре Барут у средно, пошто глумевме у театар кај нас у Кичево. И заборавив една некоја таму многу битна фраза, ама се извадив, импровизација направив. Добре, окей, бе. Фристајл, и после вика не било фристајл. Рака мака фо. Ја не знам, ја обично сум вака пред камера и можам колку сакам да катнам, ама вака кога сум бил уживо, не сум заборавил. Браво. Сум бил звер. Сакам гордо за тебе. Фала. Тоа е тој рапер, тоа е тој левел на рап. А, море, сум заборавал кога сум настапувал, да, сега ми текна, ме потсети дека сум рапер. Меѓу другото. Да, така сум заборавал. Дали некогаш имаш пукано со пиштол? Или со пушка, или со не знам шо? Да. Да. Имам видео од тоа. Особено на свадби. Ау, да, толку си ти? Да, толку. А вака како? Не се веселам, ама не сакам да го пукам пиштолот, пошто да го пук. Инаку одам на стрелиште, сакам да пукам. Фала тато што ме научи како се пука. Дали некогаш ти направиле некој сапрајз, овакво, изненадување, забава, нешто твое? Не знам, како сапрајз парти, како Изненадна забава. Изненадна забава. Не, греота. Вајде да, не. Сега сама се сум си планирала и тоа е. Да, ми правеле кога сум ги Како, кој е мој роден ден? Кое изненадување било тоа? Што имало, кај имало забава? Не ме не. Каде? Каде? Значи, дојде на ручек. Незадоволен. Тоа е ручек, тоа. Океј. Прекрасна забава кај Даре на ручек. Фала, Даре. Баца. Фала ти. Парти хард, ручек, педер! Марта, те утешам, и мене не ми се свиѓале забавите, пошто обично сум молел да нема никаква забава. Обично кога сум молел да не ми прават забава, ве молам, не ми правете никаква забава и сапрајз! Дали некогаш имаш оваква препишувано на тест? Дечко, така го заклучив моето образование со, не, имам учено, али сум препишал. Имав еден многу несреќен случај. Имаше еден ќор, глув, слеп, секаков професор и ја кај него најмногу ги читав книгите и пред писмена отворив да видам како се вика мајката на цар Едип. И само што влезе ми вика: „Димовска, затвори книга“, сите од тетратките имаа да препишуваат нешто. Значи, Тома, Војна и мир, јас само отворив да видам како се вика мајка му, пошто го имав читано делото и не ми Bad luck, Марта. Bad luck, Марта. Јас сум учел, јас стварно учев многу, али си сакав така да си имам бекап ливчиња испозалепени на цело тело, телефони, тетратки, TNT секаде, да. Дали некогаш си имала љубов на прв поглед? Не знам дали би кажал љубов, али сум имал симпатија, значи, она ти текна тестостеронот, ќе ти се крене и тука ти си моја. Ја имам, ама никад не признавам, мислам, имам, ама не признавам. Столе? Да. Да. Баце? You just did. Баце лав. Ова е Баце лав. Дали некогаш си имаш разбудено и да не можеш да се движиш, она укочена да бидеш цела? Не се дрогирам, не знам. Јас се дрогирам, знам. Де ти се десило она да заспиеш на рука и онака да не можеш да ја мрдаш, да ја осеќаш како Не, многу. Онака, oh my God, ќе треба да ми ампутираат раката. Она со трнењето. Леле, ти си lucky woman. Фала. Не, онака као, идам и ова. Рака, тепа е. Ќуте. Дали некогаш имаш кажано „те сакам“ на некој по грешка? Имам кажано по грешка наставничке на некој. На наставничката мамо, на наставничката мамо и викам некад кога не ме спие. Мислам дека немам кажано „те сакам“ по грешка, едино што сум носел животни грешни одлуки, па да кажам „те сакам“ на некој што не заслужува. Fair enough, да, тоа може да се каже, али „те сакам“. Oh my. Се заглавила некад у лифт? Не се имам заглавено лифт. Не? Не. Јас имам среќа, сум бил веќе свесен дека не е толку страшна работа лифтот и дека може стварно еден тон да издржи. Добро, не сме толку дебели. Малце. Чаби. Чаби. Дебели, ама среќни. Чекај. Те допрев, не. Oh my God, сега ќе фатиш, Ај, важна марамица. Сите болести ќе ги фатиш. Држи, избриши се. Со ова влагав во контејнерот. Си пеела ли некад караоке пред луѓе? Да, да. Многу пати. Имам прекрасни ситуации со караоке, не ми се верува дека се реални. На пример, кога бев во Америка, рапувавме Love the Way You Lie, еден дечко беше Рајан, ја бев Еминем. Уствари, ми се случи во Ерланген, бевме четворица другари, тоест две другарки и двајца другари, и влегов у туш и почнав да пеам In the jungle, the my... И тројцата други се Овако тушира. Јавно? Да, јавно. Oh my God. Сите заедно бевме и влагаме да се тушираме. Влагам ја и си пеам у туш, ја пеам In the jungle и сите тројца, а wimba. Леле, колку јако, човече! Најдобриот момент во мојот живот. Леле, колку јако, човече! Замисли на какање, ќе пробам тоа на некој јавно веце. Не, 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 ми се погодија, мислам, се туширавме заедно, имаше групни вецења за да се тушираме после некоја активност, идевме инженери, бевме на обука, бевме четворица, бевме Полјакиња, јас, Литванец и Германец. И се дружевме најмногу, бевме ненормални, се правевме заедно. И влагам и си ја пеам и тие тројца влегле да се тушираат исто и почнуваат а wimba и правевме цел шоу, цела песна истеравме. Имав бекап вокали, тоа ми е, ако нешто преживувам во животот, тоа ќе ми биде на репит цело време. Nice, тоа е најболи момент. Браво. Иу. Дали некад ти се свиѓал родител на некој твој другар? Биди искрен. Види. Биди искрен, знам дека можеш да бидеш искрен. Секогаш сум искрен. Види, не као да ми се свиѓа да пробувам да ја ќарам некоја мајка, ама као добра милфица да речам. Сваќаш? Океј, ај. Имам помлади другарчиња, ти текнува. Имам помлади мајки. Дали некогаш си имаш фарбано со луда боја косата? Manic Panic, baby, Ion, сите фарби во Ја, Америка. Проверете ја на Инстаграм. Бев лијаво, плаво, зелено, блонд и мораше после да ја шишам косата и Маринци ми направија баскат и бев дел од тимот. Едноставно премногу ја оштетив, ништо не можеше да се деси на косата, што беше преоштетена, пошто ги ставив сите бои. Ја, е, машинка. Им викам, абе дечки, вака и вака, дојди, сега ќе бидеш Маринец и ти. Не, едино нешто што имам фарбано е брадата, која си ја офарбав, кога требаше да ми искочи бела, ми искочи жута. Не си ставил доволно бланш. Не, имав само бланш, уствари. Дали некогаш си била будна два дена без ич спиење? Испити, бате. Bitch, please. Еднаш бев буден седум дена без спиење ич. Како не умре? Два пати имам бидено седум дена без спиење ич. Многу пиев и други работи кои што не смеам да ги кажам. Дали некогаш имаш прочитано книга за еден ден? За неколку сата. Глувчето Мице. Тоа е тој левел што никој нема да го стигнем од читање на книги. Вау! Сега да фатам книга, читам две недели. Ја читам за 2 сата. Не, не може. Сакам да читам. Со автобус кога патував читав и дур какав читав и сега нит се возам со автобус, нит какам, тоа е. Сега си као лидер на држава, тие не какаат, Да, така. Не какаат тие. Не какаат, тие се популарните личности, не какаат и не прдат. Дали некогаш си имаш обрукано од YouTube видео? Да, порано тие старите што ги ставам. Ќе бидам пошто снимам со Иван. Од ова видео се брука. Не, не, не. Те сакам, да не регретнеш се. Дали некогаш си чечкала по туѓи телефони без дозвола? На бившиот, така? Не, значи, секаде имам убава приказна. Јас сум огромен кршач на телефони, секој што ме знае, знае дека телефонот ми трае два месеца и толку. И им ги барам на другарчињата да им ги чачкам и да аплоадирам ствари, да се сликам и... Види ми го телефонот раскан, раскан. Е, не, муабетот е да не им бараш таму nudes фолдер, она fap фолдер, дали им отвараш такви ствари. Не. Значи, види што ми се деси на крајот на играта, ова ми е ново, читаво. Се си Све сум правел, човече, му ева мајката на дато. Мене ми се 50-50. Окей. Не, ова ми е ново, брат, чувај си го листов, ќе ти треба, столе. Па, та, па, го точи се. Да пушиш малку. Океј, фала ви, другари, многу што гледавте ова видео. Се надам дека ви се допадна, ако е така, оставете лајк и сабскрајб на каналот и шернете го видео вака до толку сте вака добродушни, благодушни. А не заборавајте да ја заследите Марта на Инстаграм, како и мене да ме заследите на Инстаграм. Друго што требаше да се каже, ѕвончето да го стиснете, многу е популарна работа ѕвончето. Не сте кул ако не го направите Да, не сте кул. Што правиш? Што чекате? Што чекате? Што чекате? Што чекате? Јас му имам бел стиснато. Се гледаме за брзо, другари. Чао, чао. Чао. Иван Ајнштајн.